Министерството за економија го објави јавниот повик за субвенционирање на дел од трошоците за купување и вградување на уред за погон на плин, метан или друг вид алтернативно гориво во возилата. Предмет на јавниот повик е дека ќе се надоместат до 50% од трошоците за купен и вграден уред за погон на плин или друг вид алтернативно гориво во возилата, но не повеќе од 18.000 денари по возило. Согласно програмата за субвенционирање на дел од трошоците за купување и вградување на плински погони, метан или друг вид алтернативно гориво во возилата се предвидени средства во вкупен износ од 15 милиони денари од државниот буџет. Како што стои во јавниот повик, предвидено е да бидат надоместени само трошоците за купен вграден уред за погон на ТНГ, односно плин, метан или друг вид алтернативно гориво за возилата, настанати по денот на објавувањето на повикот. Надоместокот на дел од трошоците ќе се врши за само едно возило во семејство. Право на учество на јавниот повик имаат физички лица, сопственици на возила произведени од 2005 година па наваму, кои ќе извршат купување и вградување на уред за погон на ТНГ, односно плински уред, метан или друг вид алтернативно гориво во возилата. За да се запазат одредбите од јавниот оглас, неопходна е и документација за пријавување, односно треба да се пополни барање, кое може да се подигне од архивата на Министерството за економија или да се обезбеди преку интернет страната на Министерството. Неопходна е изјава, веродостојна на податоците и верноста на приложената документација заверена на нотар, под морална и материјална одговорност која може да се подигне од архивата на Министерството за економија.